Пожарот во дискотеката во Кочани зема уште една жртва. Почина Стојанче Стефанов од Кочани, кој се лекуваше во Белград. Министерството за здравство информира дека, согласно информациите од Воено-медицинската академија во Белград, денеска предпладне Стефанов и подлегнал на повредите. Станува збор за пациент кој од првиот ден, согласно извршената првична тријажа од медицинските тимови, е веднаш упатен на лекување во Воено-медицинската академија во Белград и кој беше интубиран и во критична состојба изминатиот месец. Станува збор за пациент со 27% зафатеност со изгореници и сериозни повреди од вдишување на чад. Во Воено-медицинската академија е опериран на 4 април и поставен на ЕКМО апарат, преку кој се оксигенира крвта преку машина заради вдишаниот чад. Но заради сериозноста на повредите, тој поголем дел од хоспитализацијата бил нестабилен и во тешка општа состојба. Министерството за здравство изразува најдлабоко сочувство до фамилијата и до сите засегнати од трагедијата во Кочани, се вели во соопштението од здравство. Ова е 62-ра жртва од пожарот во дискотеката во Кочани.